Dobrodošli u novo izdanje na Faktor magazin. Sit oči se pereni kod Budimpešta, kada što prebega eksperimira od Nikola Gruevski. Ide je ka groto od makedonskite medijumi se vo ungarskata prestolnina, tragajki po eks-лидерот на ВМРО ДПМН. Во Блиц инкогнита посета и во ексклузивно интервју вечерва во Фактор магазин токму Никола Груевски. Дојдена е да ги собере неговата Боркица и Баба Нада. Добро вечер, Груевски. Добро вечер на тебе, гост, и на сите што гледачи што ме платат. Па добро, видите, благодарам пред се на поканата. Намерно ја прифатив јас оваа покана, бидејќи ете, едноставно почна премногу гласини да се шиват, кои што, ајде да не ја кажам во нека негативна насока. И сакав да докажам дека едноставно не, јас не бегам од ништо, значи јас едноставно, тоа е тоа, мислам, времето си дојде каде што веќе својата иднина ја гледав во едноставно друга земја. Од Скопје направивте Европска метропола, Скопје 2014. Дали следува нов проект на Никола Груевски, Будимпешта 2025-та? Да, да. Добро, да. А видете вака се, значи јас не можам тука ништо да гарантирам, меѓутоа имам едни некои одведени замисли и кои што веќе може да се каже лаботам. Меѓутоа не би сакал многу да откривам. Ќе видите самите, ќе дознаете нормално преку самите. Господине Груевски, зошто ги предадовте Гордана Јакуловска, Милејана Киевски, Мартин Протуигер, на некој начин ги изневеривте? Им избегавте? Така, значи, вака, пред се, значи, да расчистиме, не се работи за поведавство. Значи, они и било кои од овие сите што ги набоја, ајде да речам со работници, на некој начин ја имаа истата шанса и може во истото да го направат, меѓутоа, они не го направија, значи, тоа се работи за луѓе со различна визија. Значи, јас имам една поинаква визија, мојата, како што споменав и предходно, мојата иднина веќе ја гледам во еден сосема поинаков плавец и за разлика од нив, јас делувам на тоа поле, а понатаму ќе видиме, може да и некој... Ке ги повлечете во кон Будимпешта, Миле, Горде? Видите, не се знае, не се знае, меѓутоа, доколку ете, се укаже потреба, не е само нормално, не може само јас да кажам што сакам, треба и они да кажат. Меѓутоа, доколку сакаат и они, секако дека има постав за понатамошна соработка. Како успеавте да им избегате на институциите на прогонот? И чија беше идејата да фатите штрафта од државата? На Баба Нада? Така. Видете вака, значи, идеја, значи, како што споменав и предходно, долго е размислувано на оваа тема. Едноставно, успехот на цела оваа акција се должи на добар план, пред се, посветеност, топение и, како на некој начин да кажам, уполност. Така да, мислам, вие сигурно ве чуди тоа на кој начин нормално околу сите тие безбедностни органи кои што не би, оваа држава ги има. Меѓутоа, сосема најпријателски, кој ќе се приде, и ќе се објасни целата замисла, мислам дека нема зашто да не се ете овозбужи еден ваков план да успе како што е мојот. Господине Груевски, на цедило ја оставивте партијата, екс лидерот, бевте поранешен лидер на ВМРО ДПМН, премиер, му свртевте грб на Мицковски, го заборавивте вашиот брат учет Мјалков. Шо ќе им правите на толку пари? Така, значи, ја не би се сложил тука со ваша изјава и констатација, нормално ПЦ. На чело на партијата е ставен еден сосема способен и компетентна личност ПЦ, која што знае на која насока да ја води таа самата партија. Значи, јас кога сум предлагал и кога сум гласал за, сум имал и зашто тоа така го плам. Така да, околу господинот Мицковски не би го делел истото ваше мислење. И на цедиво викате, значи, повторно јас ќе кажам,
Никој не остане на цедило, секој има своја патека и едноставно секој има право на свој избор. Батучет ми е се уште батучет, така да не гледам зашто јас да оставам некој, како што викате вие, на некој да цедило, јас не гледам таква работа и мислам дека и ќе се уверите во тоа, времето ќе покаже, мислам. Господине Груевски, како успеавте да им побегнете на МВР и на судството? Во јавноста се говори дека сте биле преправени во женско и во комби. Па видете, вака се... Добро, тоа се некои спекулации кои што јас можам однапред да ги демантивам. Можам однапред да ги демантивам. Значи, јас, како да ви кажам, јас имам луѓе пред се, кои што ми веруваат на самиот себе. Едноставно, не ми е потребен никаков документ, ако сметате на тоа. Значи, јас можам комотно во било кое време и да си поминам гланица, и од таа друга страна мене да ме едноставно легитимиваат без никакви потреби документи. Така да, сето тоа е една спекулација, може да кажам, и кое што ете, неблагодарно, меѓутоа се врти во помеѓу луѓето. Господин Груевски, од македонски патриот, сега важите за предавник и манипулатор. Ги изневеривте интересите на вашата партија. Значи, видите така, значи, јас се уште и секогаш ќе работам за Македонија и македонската кауза, да се разбереме. Значи, ако јас не сум тука, тоа не значи дека на некој начин не би делувал во таа насока. Значи, јас во секој момент и секој миг ќе околистам да ја представувам нашата држава во странство. Иако на еден неформален начин ќе биде тоа, меѓутоа, сепак, тоа ќе биде едно искрено действие од моја страна. И, како што кажав, уште еднаш, ќе се уверите во тоа, остете времето да покаже. Така да, сето тоа што викате и предавник, и сите тие работи, јас не се слагам, а како што и до сега сум кажувал, самите дела ќе покажат. Господине Груевски, се плашите ли дека после ова интервју веднаш ќе бидете уапсени или повторно имате некој таен канал како да се вратите во Будимпешта? Јас, како што кажам, значи, ако сум немал, ако сум имал намера јас да се кријам, тогаш немаше да дојдам ниту овде, чому со тебе да разговарам, ниту пред градачите, нормално. Така да не се ни плашам, а и нема зашто, мислам, тоа тука нема дилема, нема зашто јас да се плашам. Што не се плашите, значи власта знае каде сте? Па се не би навагал ја во таа тема, меѓутоа, ете, нека да оставиме тоа на самите институции да си ја вршат својата работа, а јас, како што кажав, мојата работа и моите идеи и визии се моја обврска и молам да си ги завршам и исполнам. Какви се вашите визии? Останувате во Будимпешта или го продолжувате патот? Големи се моите визии, големи се, не би сакал, како што кажа, да ги откривам однапред. Меѓутоа, секако дека не би се ограничувал само на едно подјаче. Отворени се многу опции, многу решенија се во игла, али ќе видиме како ќе се одвидат работите. Господине Груевски, ви благодарам за гостувањето во Фактор магазин и за ова ексклузивно интервју. Ви благодарам уште еднаш и на вашата покана и се надавам ќе се видиме во една по-наведен пут, кога ќе дојдам на едно вакво интервју, ќе се видиме една по-релаксирана атмосфера од оваа денешта. Тоа беше господинот Никола Груевски, бегалецот кој инкогнито дојде на кратка блиц посета во Скопје за да ги земе својата Боркица и Баба Нада. А ние продолжуваме понатаму со вториот вечерашен соговорник. Следете не.
за политичко-полициско-судската лакрдија околу бегството на екс-премирот Никола Груевски. Во вечашното издание, мој соговорник е Слагена Тасева, Transparency International. Добро вечер. Добро вечер. Господја Тасева, каде лоцирате вината што екс-премирот Никола Груевски после четвртокот му се изгуби трага, а после, речи си, три дена е лоциран во Будимпешта? Веднаш на прва, ако треба да се одговори прашањето, тогаш вината е во полицијата. Значи, оние луѓе кои што требаше да го обезбедуваат, службата за обезбедување на премиерот, слушнавме на поранешниот премиер, слушнавме дека биле таму цел ден, а не направиле обид да контактираат со него. Исто така, припремените преку граница, најодговорна за тоа е полицијата, затоа што и таа ги контролира исто така и границите. И не може никој да не забележи дека лице на кое што му е изречена мерка за безбедност, одземање на патна исправа и кое што не смее да ја напушти државата, дека ја напуштило државата. Значи, МВР, кривичниот суд и специјалното обвинителство си ја префрлаат топката, каде и кој затај околу Никола Груевски. Дали станува збор за аматеризам или за свесно пропуштање на екс-премиерот да замени од државата? Од се помалку би рекла дека непрофесионално постапување од страна на сите. Значи, судот требаше да внимава како ќе се водат постапките согласно сите законски рокови што се предвидени за действијата во тој дел од постапката. Затоа што тука имало некакво преклупување на роковите и настанало наводно некаква нејаснотија околу тоа кој чекор треба сега да се преземе. Меѓутоа, никогаш до сега не се случило рочиште да биде одложено во недела. Самото тоа веќе представува за мене барем индикатор или индиција дека тука може би постои и некаква спрега за да се обезбеди простор или време за лицето Никола Груевски да се обезбеди, односно да ја напушти Република Македонија. Значи, оваа целата политичко-полициска судска изгледа дека е токму така спрега помеѓу политиката, судството и полицијата за да се обезбеди да тоа лице ја напушти државата. И порано го изразував мојот став на загриженост дека джабе се сите процеси за евроинтеграција или заменување на името, ако ние правиме пазар или компромис со владењето на правото. Власта е категорична дека зад бегството на Никола Груевски не се работи или не станува збор за никаков политички дил. Еве, имаат проблем мене во тоа да ме убедат. Вие се сомневате? Апсолутно, да. Мислите дека станува збор за притаен или таен договор на релација Заев-Мицковски-Груевски? А знаете што, ако немаше таква работа, до сега ќе видевме ние и оставки и барања за оставки. За тоа дека некој дозволил угледот на партијата или довербата на луѓето во партијата на власт да биде срушена на оваков начин. Затоа што вие гледате дека од многу страни стигаат сомнежи и изрази на недоверба во тоа што се случува и дека за тоа не стојат луѓето од власта. Значи, ако тие се категорични дека тоа е така, тогаш до сега ќе имаше и оставка од министерот за внатрешни работи и ќе се преиспиташе одговорноста на судиите кои што постапувале во овој случај и секако службата за обезбедување која што требаше да биде тука. Денуве во јавноста се појави информација дека екс-премиерот Никола Груевски дури ги испразнил сите банкарски сметки кои ги има во македонските банки. Може ли тоа да, или не ли можело тоа да биде дополнителен индикатор дека Груевски се спрема за бегство, бара начин некако да се спаси од евентуален влез во затвор? Значи, тоа е секако и морало да биде индикатор.
Груевски, испоред законот за спречување на перање пари, имал третман како политички експонирано лице. Таков исти третман имаат и сите негови блиски, значи членовите на неговото семејство. Што и да се случувало со тие банкарски сметки, со неговата префрлање на пари на сметките на негови блиски, или на други лица кои што се поврзани со него, а не мора да му се семејство, сето тоа спаѓа во причина за преземање на мерки, посебни мерки на внимание од страна на банките кои што се должни таквата трансакција веднаш да ја пријават до управата за финансиско разузнавање. Таа исто така имала можност, ако било постапено согласно законот, и да ги замрзне тие сметки веднаш, и да ги блокира тие трансакции веднаш. Значи, повторно зборуваме за тоа дека ние или институциите се однесуваат премногу опуштено и неодговорно, или пак навистина треба некој да не убеди дека тука немало некаква спрега за да се обезбеди безбедно заминување на Груевскиот државата. Во овој период, покрај процесот кој се води под името Тенк, се водат уште неколку предмети против екс премиерот Груевски. Зошто, например, не се обезбедиле доволно, пример, да се замрзнат сметките на екс премиерот, да се направи конфискација на имот? Дали сега може би тоа, овој процес треба да се започне? Значи, да, јас сум голем поборник за тоа, паралелно со кривичната истрага да почне и финансиската истрага. Значи, во моментот кога за некој лица ќе почне да се собираат докази, да се води истрага, за да се докаже дека сторил одредено кривично дело, во истиот момент треба да се почне и постапката за да се обезбеди доволно имот или средства кои што ќе се предложи да бидат замрзнати заради конфискација во случај да биде изречена санкција или казна за тоа кривично дело. Кај нас тоа се уште не се прави, уште немаат пракса нашите обвинители паралелно со кривичната да поведат и финансиска истрага, за тоа не постои ниту доволно капацитет. А мерката конфискација доаѓа дури на крајот после изречената санкција. Значи, откако ќе биде изречена казната, тогаш ќе биде изречена и мерката конфискација. Бидејќи сега Груевски е надвор од државата во бегство, постои ли можност и каква е процедурата да му се замрзнат, доколку ги има, се разбира, сметките во странство, банкарските сметки во странство? Да, постои можност за тоа, но предуслов повторно е да веќе сме си ја завршиле домашната работа и да знаеме каде тој има сметки. И не само сметки, може да се замрзне имот. И подвижен и недвижен имот, ако знаеме дека располага нешто што е на негово име, или пак дека постои нешто што постојат сериозни индиции дека е купено со негови пари, иако не е на негово име. Значи, ако веќе ги обезбедил, ги прикрил тие средства, има начини да се обезбедат и парите, и имотот, дали подвижен или недвижен. И тоа првин треба да го идентификувате сами со помош на тие меѓународни институции, а потоа по меѓународна правна помош да се побара да бидат тие пари и конфискувани и подоцна веројатно и вратени. При крајот на разговорот, оно што следно ме интересира е, мислите дека надлежните ќе успеат да го екстрадираат Груевски во Македонија? Или целата приказна ќе заврши слично како, например, случаите со Даравелски, да речеме? Или ова што најтазе што го знаеме со Груевски и со Бошковски, кои се во Солун и слободно се движат во Грција? Има голем сомнеж дека нема да се успее, иако постои надеж дека ќе успеат. Сепак, за да се поврати и угледот на државата пред граѓаните, угледот на власта, тие мора да направат се за да се врати Груевски назад. Сигурно дека тука треба да бараат сега помош од меѓународната заедница, од Европската унија, која што веќе се огласи со свој став и со сообщение дека тука треба да се почитува правото, кое што важи и за
оние што се членки на Европската унија и за оние што се кандидати за членство, подразбирајќи дека треба да се спроведат сите судски постапки за евентуална екстрадиција и враќање. Мислам дека тој ќе направи се за тоа да не се случи, затоа ќе му биде обезбедено. Постојат повеќе држави кои што сигурно се спремни за тоа. Гледаме или гледавме големи пријателства со некои од тие држави, вклучително и Русија и Турција, каде што може да се отиде и да се избегне влијанието на Европската комисија за негово враќање. Сметате ли дека Унгарија, која е земја членка на Европската унија, дури ќе го ризикува својот каков таков имидж меѓу своите членки и ќе застане во заштита на еден обвинет, како што е Никола Груевски? Тие покажаа добро разбирање меѓусебно и мислам дека сепак станува збор за политичка проценка. Државата Унгарија и премиерот на Унгарија сепак не се идентична работа. Таму постојат институции за кои ќе видиме како ќе се однесуваат во целиот овој процес. Госпоѓа Тасева, ви благодарам за гостувањето во емисијата. Благодарам за поканата. Почитувани гледачи, тоа беше Слагена Тасева од Transparency International. Следуваат кратки реклами, а по нив мојот трет и последен соговорник за вечерашното издание на Фактор магазин, Дани Илиев, поранешен председател на Врховниот суд. Следете не. Никола Груевски успеа да им избега на македонските власти, на судските органи, но и на МВР. Но каква е процедурата за неговата екстрадиција? Вече ја разговарам со Дани Илиев, поранешен председател на Врховниот суд. Ви благодарам што ја прифативте поканата за разговор. Благодарам вас. Изненадени сте од бегството на Груевски или сте разочарани од неажурноста на или инертноста на органите на прогонот? Искрено кажано, не сум изненаден и очекав дека тоа ќе се случи само кога, како отивеше од неговите настапи и изјави најавувано, кој знае да чита и да гледа, беше најавувано дека нешто припремам во таа смисла, бидејќи според нашиот закон и конвенциите што ги има и во членките на Европската унија, услови за политички азил во друга земја се закана по животот или пак политички прогон во домицилната собствена земја, како би го тоа избегнале, вие треба во земјата во која барате таков азил, тоа и да го докажете. Од тука, во негови некови гестови, порано со давањето на конференци за штампа, пред судовите, во самите судови, тврдењето дека се врши политички прогон, закана по живот во неговиот твит, се ќе видите, свето тоа било подготувано и спремно за да се случи тој чин. Мислите дека СЈО, основниот суд, односно кривичниот суд, и МВР потврлија? Па не знам дали потврлија, но у секој случај не го сватија сериозно она што го имаа пред себе. А пред себе има обвиненија, истраги за огромен криминал, за тешки пари кои ги нема, за повреда на правата на луѓето, на многу луѓе во државата, по кршење, злоупотреба на системот. И семете, само едно обвинение со злосторничкото здружување. Сето тоа треба да го сватат сериозно. Како МВР, така и обвинителството. Си има впечаток дека почна од најмалиот случај во однос на набавката на Мерцедесот. Вие бевте мој гостин во емисијата пред неколку месеци, кога владата донес одлука дека Мерцедесот ќе биде складиран во гаражите на владата и дека нема да се употребува. Возилото е во се употребува за потреби на високи делегации. Има ли тука кривично дело? Па не знам дали има кривично дело, но има пропусти во вршењето на службата на тие што се одговорни за обезбедување и чување на оние предмети кои се па предмет на одредено кривично дело, се до нивното просилно завршување и одлука на судо што со тие предмети. Така да дали тука има дело кривично или има некоја друга одговорност на тие што се задолжени за таа работа, треба да проценат нивите одговорни служби. Специјалната обвинителка Јанева Денове
изјави дека очекува Никола Груевски, како и останатите бегалци, како Груевски, Бошковски, кои се во Солун, многу, многу скоро да бидат екстрадирани во Македонија. Дај Боже, да ја поздравам овие така кој е толку убеден. Но моите убедувања, немам такви убедувања, бидејќи нема наповидок нешто што тоа ќе го наговести како позитивно решение. Едино, јас верувам дека и Унгарија, па и Грција, како земји членки на Европската Унија, ако се залагаат за владење на правото, на правниот систем, за одговорността во владењето на правото, тогаш е можно тоа. Но, сега за сега не гледам некои такви знаци и од едната, и од другата држава. Господин Илиев, дали може да се случи сега целиот процес околу останатите постапки кои се водат против експремирот и лидер на ВМРО ДПМНЕ Никола Груевски да бидат ставени во мирување или ќе се водат процесите во негово отсуство? Останатите процеси ќе продолжат, нема потреба да стармират и да го чекаат лицето кое е во бегство, односно тоа има статус на лице осудено, кое не се јавило на издржување на казната затвор и се наоѓа во бегство. Тоа е правиот статус сега што по кој би требало да се бара екстрадицијата, негово враќање за издржување на казната затвор. Останатите предмети треба да продолжат, бидејќи тоа е недостапен на органите на прогонот на наша држава, да се суди во неговиот дел во отсутство. Така да неговото отсутство нема да пречи да се донесе пресуда по поглед на вкупното вршење на кривични дела по тие обвиненија за кои тој и другите се обвинети. Во јавноста се говори дека бегството на Груевски ќе овозможи на некој начин сега полесно да се одвиваат процесите и дека дел од неговите поранешни соработници кои се и обвинети многу лесно сега ќе дадат изјави и ќе ја признаат вината, а со тоа ќе откријат кои се на пример налогодавачите за влезот во на 27 април во собранието. Тоа е однос меѓу нив. И за поздравување ако тие смогнат сили да соработуваат со правдата, односно би олеснили на себе, би добиле помали казни, би дошло до спогодби и така натаму, и предметите многу побрзо би завршиле. Тоа е од правната гледна точка, но дали тоа вистински ќе се случи, треба да видиме. Господин Илиев, на самиот крај, се уште, односно, мислите ли дека Македонија стана правна држава? Па тоа е тешко прашање. Таа е правна држава дефинирана со устав, највисок акт, закони во сета област, како во судството, така и во останатите дејности на општениот живот. Почитувањето на тие закони од мнозинството граѓани е нормално, лојално и така натаму. Во делот на одредени области од живењето и примената на правото има вакви случаи, но тие се процесираат во нормална постапка. Неставањењето на некои институции во овој дел, како на судовите и обвинителството, МВР и така натаму, не можат да ја сопрат функционалноста на правната држава во која и Македонија како нормална држава се наоѓа. Господин Илиев, може ли председателот Иванов уште еднашка да ја употреби можноста за аболиција? Во однос на експремиерот Груевски говора. Па не знам, сега извршија промени на законот, потребна е процедура прво Министерство за правда, па потоа неговите одлуки, така да до сега штом тоа не се случи, не верувам дека ќе смогне сили да тоа сега се прави спротивно на законот за помилување. Ми благодарам за гостувањето во емисијата. Благодарам. Почитувани гледачи, тоа беше Дани Илиев, поранешен председател на Врховниот суд. Тука го завршуваме и ова издание на Фактор магазин. Пријатна вечер од мене и се гледаме повторно за 7 дена во исто време. Четврток, 19 часот на телевизија 24.